Не дозволувајте времето да ве изненади. Затоа бидете навремено информирани со Метео, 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 Велес, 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 Велес. Секогаш чекор пред времето. Инфо Метео Велес, 24 август 2022 година, среда, некаде помеѓу 11:30 и 12 часот, во делови од северните делови од нашиот јужен сосед, значи во Грција, познатите туристички места, Краците, јужно од Краците, над Егејското море, нестабилно изразено силно невреме, значи имаме, еве, гледаме, значи во јужниот дел во Грција, во јужниот дел од Краците, Солунскиот регион, исто така нестабилно време и дел од овој бран можно е да го зафати и делот од Македонија. А како ќе биде времето во Македонија? Еве сега ќе видиме, само момент. Еве Македонија, гледаме, значи, нестабилно време на повеќе места во државава, како и во минатите денови. Значи, реков, нема никаде да биде изненадување, доколку некаде има појава на нестабилно време и појава на налик на невреме. Кочанскиот, Виничкиот, Штипскиот регион, Радовишкиот, Струмичкиот регион, места кои што гравитираат према Беласица, потоа и Дојранскиот регион, па потоа, значи, нестабилно време и во западните делови, Јужноскопскиот регион, Кичевскиот, Тетовскиот, Пелагонискиот, Битолскиот регион, нестабилно време. Кавадаречкиот, Неготинскиот регион, јужно од Кавадарци према Кожув, околу Велешкиот регион исто така се очекува нестабилно време, можно и во Велешкиот регион, гледаме дека има грмотевици, значи можно и во Велешкиот регион. Нестабилно време во текот на попладневните часови, доцните попладневни часови и вечерните часови, некаде и во ноќните часови. Значи и во текот на ноќта некаде ќе има нестабилно време, значи и во западните делови. Значи, за кратко време, доста изразено нестабилно време на повеќе места во државава, за кратко време пороен дожд, појава на силен ветер, можно е понекаде и град. Значи, на повеќе места во државава, реков, нема да биде изненадување било каде да фати невреме. Слично време во текот на утрешниот ден, потоа постепено стабилизирање, но не целосно стабилизирање. Сепак на некои места ќе има изолирана појава на нестабилно време и за време на викендот. Ќе биде нешто потопло за повеќе степени, така да максималните би достигнале некаде до кај 32, 3, 34 степени, па можеби 35-тиот, 36-тиот степен. Во текот на следната недела исто така ќе има затоплување, ќе има мал пад на температурите, потоа повторно затоплување. Ете, такво време се очекува во текот на денешниот ден. Среда, реков, и утре нестабилно време, а потоа постепено стабилизирање на времето. Толку од Метео Велес. Метео, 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 Велес, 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 Велес.